Здраво сите, добре во новото видео ќе снимаме Ice Bucket Challenge. Не сега ќе снимаме Ice Bucket Challenge. Имам јас кола. И сега, значи, ќе одиме на бакет. Само, значи, ќе чинам се. Сега. Така, ќе изпадат. За 3, 2, 1. И, значи, толкова за ова видео. Ако сега те видите, лайк, коментар, или субскрайб. Чао! Чао!